жените, жени, нели, абсолютно. И гърдостта на мъжите. Али шармантни. Али шармантни. Мислам, може да застане рамо до рамо со сите европски, светски земји, абсолютно. Мислам дека е проблем тоа што, нели, деме ковда нема пари у Македонија и деме кајде прво све друго да средиме, па онда ќе лесно со културава ќе се средиме. Мислам дека тоа е погрешен став и мислам дека све треба да се развива паралелно. И мислам дека треба да се снимаат повеќе филмови, да добиеме во квантитет и да исклучи некаков квалитет од тоа. Од квантитет. Уместо да се уложува во еден или два проекта на три години. Да. Сега мислам дека е подобра ситуацијата. Културата во Македонија според мене во моментов на некој начин цвета, бидејќи не знам археолошкото поле прилично е задоволено, си скопа, не знам колку таму работи. Имаме статуи навака натака. Да. Да, точно. И тоа исто културно поле. Дали тоа што се ствара моментов е али театаров некако и филмот многу сериозно пати. Имаш нека желба во театарот, во филм што ти останат онака да изиграш нешто сентиментално, нешто што така после толку години работа, само да кажеме кај што ти остана уште не нека желба која би сакала во догледно време да се оствари, не после. Само да кажеме дека кај Стојановски, значи во вашето семејство глумата се практикува 80-ти на години, отприлика. 60-ти на години. Ќе правиме јубилеј 60 години јубилеј. Дедоацу има 82 од 18, почнал 64, така? Статистика. Не, он од бебе глуми. Така. Значи она што некои можеби не го знаат, вие сте внуки на познатиот Ацо Јовановски, снагата, глумецот од првиот македонски филм Фросина. Фросајна. Фросина. Е, тоа е прв македонски филм, Фросина. И знаеш дека единствена комедија во македонската кинематографија е Долго мирно лето. Значи, и вие сте кирки на Нена Стојановски, наш колега. Прерано заминат од овде, од кај нас и од сцената. Ти личиш премногу на него, тоа си го приметила и ти го кажале, а ти си оригинал мама. И мама е Силвија Стојановска, исто така актерка и керка на Ацо Стојановски, вашиот дедо. Јован Јовановски. Така, значи, кажи ми сега, има ли нека желба театарска, дали ти е желба со дедо ти некојаш да застанеш дурсе уште вака игра и активен, или не игра века? Па одбива да игра. Мисли дека не може да го запамти текстот, мада еднашка во да, Ведовжан го намолија некако да се појави и кажа речени, не знам, мало монологче од неколку реченици и го собра цела плус. Е тоа мене. На крај на претставата да видам што значи мок на актер, само искочи на сцена, луѓе. Ага само у Охрид кога беше. Само искочи, ага со пастот такт. Па, аплауз, разбираш, вака е. А ја горда и плачам отгоре. Абе, ти си таква плачи. Значи, ти последен пат, мислам, дека дедо ми играше последен филм со тебе заедно, у Стрмоглави. Да, у Стрмоглави играшме заедно. Уште еден совет за радиодифузија си. Ја па тие ги имам. Цепано, како ми идат тие совет за радиодифузија? Што? Кога пата ќе играеш? 5000 евра си у минус на крајот на филмот. За билети, за лекување од ова. Не те пушта да плачеш по филмот. Играв, да, ми се оствари таа желба со него. И во театарска представа, уште како студент имам зиграно со вашиот дедо. Тоа е Црнината и приличи на Електра. А во првата режија на вашиот татко имам играно во Дон Жуан и бевме во Охрид тогаш. Живи се, ја не знам. Слика, да. Од тебе како малечка, од тебе како малечка во Охрид. И од тебе како јас го играв Пјеро. Значи тој смешниот со Звезда на Ангеловска. Колку сум имала тогаш години? Отприлика. Кога имаше Џуџево тогаш мале, ти имаше 9 години. Отприлика, а? Јас тогаш бев заљубена во тебе. Да? Не. Само сестра ми знаеше. Стварно? Ја многу сакам да се дружам со тоа, тоа е тука. Да. Ја многу сакам да се дружам со тебе и така ми заедно крадевме сливи. Да. Леле, колку бе возбудена. Ја помислам само сакаш да се дружиш. Глуп. Сливи крадеме, ја срекино. Што глупе 5 години има, добра, што ти е? И ја имав толку. Ја цел живот сум кола 5. Сеја да е обата, се љубевте, да ја.
Не си заљубена повеќе? Да не беше Дарјан. Да, не смееш да кажеш сега, така? Не можам, дешко имам. Дешко имаш? Па ќе огледам филмот кад тат. Кај жена ти? И од Дарјан не смееш исто, така? Дарјан ми оствари долго очекуваната желба и посакуваната. Иначе стану се лапате по филмови, така? Ей, глоба, о, било уметност. Добро, не се лапа, само абе, да бе, важи. Јана, бар некоја таква желба, некоја бакнеш сцена со некој познат, да. Се лапаш, да. Нешто бе интересно да биде, не мора да е... Сакам да изиграм. Може да ти кажам што кога би сакала да играм. Никола Джуричко ми е фейворит. Од глумци, може? Може, може. Значи, девет и понеделја со Никола Джуричко. Така? Например? Храбро срце со кој би го снимала? Не, мене, Јана, јас ќе се трудам на тој кастинг да... Пошто тука имаме онаква домашен сукоп. Домашен сукоп за тој глумец. За Джуричко го делите и двете? Да, Ана, отиде во Белград едно време. И, ајде, Јана, дојди со мене, дојди со мене. Не, да, ја викам, Јан. И ја само пишам у два сата. А ја отидов ке дедо ми у Дојран. Зимно време нема ништо. Значи само е зерот. Дедо ти е сместен во Дојран, да, таму. Не, не е веќе, не е. Не, се врати. Го видовме сега на последниот филм на Панка. Сега во Канада. Да. Во Канада. Да, од Канада. И пази што ми прави ова. Така. Ми стигаме, јас се достадувам. Е зерото, надвор ладно и ми дојде. Една по една видете ги што да кој бил Канада. Не, не знаат која кога да застане, која кога да продолжи. Тоа си знае. Остај си. Чекај, која го опнала Джуричко Канада? Дедо им го опнал Джуричко, баба му на Джуричко у Канада за папири. У Дојран, папири. Кога било у Дојран, баба му на Джуричко, а они со Джуричко. И кажи, и да, Ана во Белград. И ми стига мене, порака ми стига, си викам кој знае која, Ана ми праки порака. Седам со Джуричко. Не, не, не. Муго, на Джуричко. Погоди со кого седам. Леле, после тоа вече да погоди со кого лежам. Погоди со кого се разбуди. Ова ви се на кутовска сова. Ја шкрипам вака. Нямам мути. Джуричко, Джуричко. Ме разочара. Ме разочара тотално. И да ти рече, можеш да го имаш. Госмуванчи? Не. Не? Еј, не. Зашто многу крифно си? Ваш одговор е неистина. Не, нема врска. Проба да те полюби, ке те исече. Не, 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 стварно, јас сигурно. Не, не го си го пуцитам. А сега Джуричко? Дома не го паќаат. Го паќаат за нози и цепат дрос на него. Бел смики и четврт бурек. Джуричко, ај сецкај ми го буреков, одма зато. А не може да не може да ги изам. Многу сакам да ги тогаш србите да ги. Не, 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 јас стварно него си го почитувам како глумец Септени, ми е многу супер. И уопште не немам такви намери. Е, а која би имала такви намери? Ти имаш такви намери? Не, значи би сакала да играме еден ден здравје Боже. Што е Джуричко, многу паметен нешто. Паметен. Многу би приказни раскажа. Што им фали на нашим? Па не студент да сум љубоморен, ќе пукнам. Може и со нас да се другим бе. А по веке ми разкажа. Попаметен е од нашите. Посмешене, забавена. Нема збори. Така, забавен ти е. Како зборат у македонски збори? Трчате голи по месеците. И како збори? Трчате голи по месеците. Каде си бре, македонче? И
ти ја. Не, се шалам, се шалам. Знам, знам, знам. Дека е висок, дека е висок, кај нас е све. Джуджиња. Да. Па, тоа е. И ово е... Не, Тони, јас сме добри екзвам пари. Два метра високи сите, топови. Да, не сме ниски као... Ой, патрњак прира. Срцка, бе. Бре, со ни прав кога си дизо, кај, бате, джуджа. Пинч. Маламут врсус пинч. Пинч терриер. Срцка. Джуджест.